Аднан Ќахил и Аксел Ахмедовски не се повеќе министри во владата на Зоран Заев. На денешната собраниска седница Ќахил и Ахмедовски беа разрешени со мнозинство гласови од пратениците, а по претходен предлог на владата на Република Македонија. Ќахил ја извршуваше функцијата министер без ресор задолжен за странски инвестиции, а Ахмедовски беше министер без ресор задолжен за имплементација на стратегијата за ромите. Пратеникот Самка Ибраимовски, од чија партија доаѓа Ахмедовски, рече дека промените се нормална работа и секој кој не игра добро треба да биде заменет. Не сме задоволни од проектите кои беа зацртани. Уште од времето кога јас бев министер, остана проекти кои беа платени, наплатени, реализирани, да се реализираат, не успеа за 10 месеци да реализира проекти. На местото на Ахмедовски за нов министер без ресор задолжен за имплементација на стратегија на ромите е избран Музафер Бајрам. На крајот на ноември годинава пак, Партијата за движење на Турците во Македонија го исклучи Аднан Ќахил од партијата и побара од владата да го разреши од функцијата министер без ресор. На министерското столче наместо Ќахил сега ќе седне Елвин Хасан. Премиерот Зоран Заев денеска, одговарајќи на новинарски прашања, рече дека ќе ги покани двајцата разрешени министри да им служат на граѓаните преку други функции во извршната власт. Верувам дека ќе се најдат можности за понатамошен нивен ангажман, веќе ја лично јас размислувам, следуваат разговори со двајцата досегашни министри. Како што рече Заев, освен смената на овие двајца министри, владата не размислува за поголема владина реконструкција.